13. мај 2013 година. Ова е првото издание на вестите на програмата на телевизија КТВ за оваа работна седмица. Јавното предпријатие Комуналец продолжува со реконструкцијата на водоводната мрежа по одделни делови, односно улици од градот. Водоснабдувањето, за разлика од минатите години, во овој период е одлично. Околу 88% од водоводната мрежа во Кавадарци е веќе сменета, а азбестните цевки се менуваат со нови дуктилни кои поднесуваат поголеми притисоци на вода и се со неограничен век на траење. Ова денес го соопшти раководителот на работната единица водовод и канализација при јавното предпријатие Комуналец од Кавадарци Маријан Прескакулев. Во моментов работиме на реконструкција на водоводната и фекалната мрежа на улиците Питугули и Едвард Кардеј. Истовремено се поставува нова атмосферска мрежа. Ова е само еден дел од планираните конструкции на мрежи во наредниот период. После тоа ќе работиме на улиците Охридска и Партизанска. Мораме да нагласиме дека водоводната мрежа се менува по цели 30 години откако била поставена. Со реконструкциите се подобрува самата инфраструктура, но и се отстрануваат техничките загуби на вода за пиење, појасни Прескакулев. Тој истакна дека во меѓувреме трае реализацијата на СКАДА системот. Се работи за далечинско отчитување на податоците и управување со водоводниот систем. Засега водоснабдителниот систем е во одлична кондиција и нема преки и во водоснабдувањето. Вчера свечено беше затворен 25-тиот јубилеј на републички надпревар за младински и детски хорови. Доделени беа наградите за најдобрите во двете категории. Вчера свечено беше затворен 25-тиот јубилеј на републички надпревар за младински и детски хорови. Кавадарци два дена беше домакин на вкупно 1700 хористи од 41 хор. На сцената при Домот на културата Иван Мазов Климе во првата фестивалска вечер се надпреваруваа хоровите од основните училишта или вкупно 27, а вчера средните училишта со 14 хорови. Жири комисијата, чиј председател беше Анкица Витанова, советник во бирото за развој на образованието, потоа Панче Јосифов и Мустафа Имери, професори во Државниот музичко-балетски училишен центар, Илија Николовски Луј, Тихомир Јович од Факултетот за музичко уметност од Скопје и Горан Стојанов, советник во Бирото за развој на образованието во Кавадарци, сметаа дека годинава хоровите покажале високо подобрување на квалитетот на изведба на композициите, што значи дека е зголемен и критериумот за вреднување на хорското пење. Жирито ја имаше и на тешката задача овие два дена. Во првиот ден основците кои го поминаа тестот од општинските и регионални надпревари во Кавадарци на републичкиот се надпреваруваа во две категории. Според квалитетот, жирито одлучи високото прво место со освоени 100 бода да му го доделат на хорот од основното училиште Блаже Конецки од Велес и диригентот Зоран Тодоров. Првото место го делат уште три хора со 99 освоени бода и тоа хорот на основното училиште Гоце Деочев Битола со диригентот Марија Арсич, хорот од основното училиште Наум Наумовски Борче од Скопје и диригентот Весна Трајковска и хорот на основното училиште Ѓорѓија Пулевски од Скопје со диригентот Весна Смилјановска. Смилјановска исто така е прогласена и за најдобар диригент и најдобар собствен аранжман на композиција, а за најдобар аранжман беше награден и диригентот Никол Четренџев од основното училиште Гоце Делчев од Свети Николе. Вчера во вториот ден од надпреварот се надпреваруваа средните училишта со 14 младински, женски и мешани хора во предселекција избрани од 120 средни училишта. Во категоријата на мешани хорови најмногу бодови освои хорот на Обштинското средно училиште Свети Климент Охридски од Охрид и диригентот Александар Димовски. Во оваа категорија со прва награда се закити и хорот на Обштинското средно училиште Дрита од Кичево со диригентот Даут Јунузи со 93 бода и хорот на Средното Обштинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија и диригентот Илија Танасов. Во оваа конкуренција втората награда со 88 бодови ја освои хорот при гимназијата Добри Даскалов од Кавадарци со диригентот Златко Смилевски. Во категоријата на младински женски хорови првото место му припадна на хорот при гимназијата Орце Николов од Скопје и диригентот Сузана Т. Кузмановска со освоени 97 бода. Со овој надпревар
Остварена е целта да се покаже музичкиот квалитет на учениците, да се согледа реализацијата на наставната програма и, што е најважно, учениците да се социализираат во една тимска работа. 25-то издание на републичкиот надпревар на детски и младински хорови се одржа под висока организација на домакинот Кавадарци, кој пак покажа дека хорското пеење зазема значајно место во културниот живот на овој град. Покровител на фестивалот е градоначалникот Александар Панов и Советот на Обштината. Специјални покровители се Министерствата за образование и култура на Република Македонија, а организатор е Сдруженијето на хорско пеење од Кавадарци. Денеска под мотото «Заедно против насилството» на спортските терени на Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од Кавадарци започна турнирот во мал футбол за мажи и кошарка за женски за основните училишта од Кавадарци. Денеска на спортските терени на Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од Кавадарци започна турнирот во мал футбол мажи и кошарка за жени под мотото «Заедно против насилството». Кампањата е во рамките на превентивните активности на полициска станица од обшта надлежност Кавадарци, е поддржана од Министерството за образование, градоначалникот и локалната самоуправа, како и бизнис секторот од Кавадарци. Вклучени во денешниот турнир се основните училишта од градот, како и Пере Тошев од Росоман. За целиот настан во изјава за КТВ говори инспекторот за превенција Димитар Каракулев. Во рамките на превентивните активности на полицијата, а во соработка со образовните институции, со основните училишта и со поддршка на градоначалникот и локална самоуправа Кавадарци, денес во училиштето Димитар Ангелов Габер се одржува спортски турнир под мотото «Заедно против насилството». На овој спортски турнир му предходеа ликовен и литературен конкурс под ова мото, на оваа тема, така што беа ангажирани сите ученици од прво до осмо одделение, имаат ликовни и литературни творби, одбрани се на добрите творби и ќе бидат соодветно наградени од прво до десето место ликовни и литературни творби и во екипна конкуренција на добрите екипи во мал футбол за мажи и кошарка за девојчиња. Морам да ги пофалам основните училишта, нивните стручни служби, психолозите кои што изминати од период работеа многу на оваа поле. Во училиштата се одржаа голем број на презентации, понекогаш и со наше присуство. И ние навистина како полиција сме задоволни од овие превентивни активности кои што ги работиме заедно со стручните служби во основните училишта на оваа тема и се надевам дека сите заедно, вклучувајќи ги и родителите како многу важен фактор, ќе придонесеме за намалување на насилството помеѓу учениците. Од името на домакинот Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габерот зборуваше Наташа Трајкова, психолог-волонтер, која подсети кои се активности на оваа тема ги реализираше училиштето до сега. Во нашето училиште во текот на оваа учебна година беа реализирани низа активности од областта на превенцијата против насилството. Значи, почнувајќи со ревизијата која беше направена минатата учебна година од страна на училишниот тим за намалување на насилство, оваа година, значи, во тимот беа вклучени како педагошката служба, така и наставници, се изработи училишна политика за справување со насилство, чија цел беше пред се јакнење на превентивните практики, како и воспоставување еден училишен протокол за тоа како да се реагира во случај на насилство. Политиката потоа од училишниот тим беше презентирана во вид на едукација за целиот училишен кадар. Освен наставници, значи со едукација беа опфатени и учениците преку врсничкиот тим за намалување на насилство, кој беше формиран од 15 ученици и имаше низа активности пред да ја реализира оваа едукација. Значи, прво тие минаа низ неколку работилници, тука соработувавме и со полицијата, значи на неколку наврати не посетија инспекторите за превенција, па потоа сите ученици од 5 до 8 одделение минаа низ оваа едукација. Покрај ваквите активности, значи, еве, училишниот тим учествува и во сите останати активности во соработка со локална и со полицијата, значи, ваквите конкурси, ликовни, литературни, спортски настани, се со цел за сите ученици поактивно да се вклучат во кампањата против насилство. На крајот од турнирот на најуспешните им беа доделени и наградите. Најдобри во литературниот конкурс беа Джоке Ташев од основното општинско училиште Тоде Хаджитефов со трето место, второ за Жанина Лазарова од Димката Ангелов Габер од Кавадарци и прво за Благое Гроздановски од Гоце Делчев. Во литературниот конкурс третата награда ја освои Никола Крстев од
Сашо Пинджур, втората бранкица Димова от Тошо Велков Пепето и първо место за Мартина Нанева от Димката Ангелов Кабер от Кавадарци. Во мал футбол категория мажи, третото место го освои Общинското основно училище Тоде Хаджитефо, второто Гоце Делчев и най-добри първопласирани учениците от основното училище Пере Тошев от Росоман. Во кошаркарскиот надпревар жени първо место за екипата на Общинското основно училище Димката Ангелов Габер от Кавадарци, второ за Гоце Делчев и првото место за Тоде Хаджитефов, организаторот посебна награда додели и за петмина ученици од Общинското основно училище Димката Ангелов Габер од Кавадарци за прекрасно изработеното пано на тема «Заедно против насилството». Денеска во Общинската организација на Црвен Крст Кавадарци се реализираше уште една успешна крводарителска акција. Денеска во просториите на Кавадаричкиот Црвен Крст беше реализирана уште една успешна крводарителска акција «Доброволна отечност, а што живот значи» дарува жителите од Кавадарци и околните населени места. Акцијата стартуваше во 9:30, заврши во 15 часот. Екипата на службата за трансфузиона медицина и денеска беше задолжена за реализацијата на акцијата, а за истата говори доктор Тања Неткова. А добар одзив од досега има 7 дарители, рано е уште, планирани се околу 30 на дарувања. Тоа е една од планираните акции во календарот за крводарителски акции за 2013. Ова недела ќе има уште една, во недела со поддржувачите, односно навивачи на Челс. Да, прв пат се организира таа акција на иницијатива на поддржувачите, ќе видиме како ќе биде. Во просториите на службата за трансфузиона медицина, кај нас. По денешната успешна акција, како што слушнавте, следната е во недела. Местото е кабинетот за трансфузиологија, а поканети на крводарување се сите поддржувачи, навивачи на Челзи. Акцијата стартува во 9 часот. По повод 69 години од смртта на Мара Димова, вчера свежо цвеќе на спомен бистата положија представници на Сојузот на борци Кавадарци, нејзината сестра и членови на семејството. Пригоден говор за делото на Димова одржа Лилјана Бакева, подпредседател на Сојузот на борци Кавадарци. За утре со почеток од 10 часот Кавадаричкиот сојуз на борци најави одбележување на јубилејот 70 години од формирањето на одредот Добри Даскалов. Манифестацијата за одбележување ќе се одржи на спомен костурницата во Кавадарци. Жителите на селото Ногарци можат да здигнат мостот, конечно е прооден. Привршува реновирањето на мостот кој го поврзува селото Ногаевци со цивилизацијата после 2,5 години откако надојдениот вардар гур на мостот. Изолација и асфалт не достигаат на мостот кој се санираше повеќе од 2 години за и официјално да биде пуштен во употреба. Двата носечки столба се готови додека останатата конструкција на мостот е истата. Сепак многоевчани се движат по мостот пешки и со возила и се срекни што конечно се поврзани со железничката пруга и патот кој води кон Велес и Градско. Маките кои ги преживеа во изминативе години се заднив и велат дека конечно земеделските производи можат да ги носат на пазар по санираниот мост. Инаку пред 2,5 години попуштија столбовите на мостот под налетот на огромни дрвја кои ги донесе на дојдената река. Пова жителите останаа отсечени од светот па мораа да го користат патот преку кочилари кој е во катастрофална состојба, додека за да ја пренесуваат стоката на пазар, сами изградија импровизирано мовче. Поминаа вистинска голгота додека да се реновира мостот кој за нив значеше живот. Евана Македонија промовираше нова услуга за своите корисници. Од сега сметката за струја ќе може да се провери и на телефон. Говорно сандаче е насловена новата услуга на Евана Македонија со која на корисниците им се нуди во секое време да можат да ја проверат состојбата за потрошената електрична енергија, долгот кон Евана, износот на последната фактура и рокот до кој може да се плати. Од компанијата велат дека користењето на услугата било едноставно. Потребно е само да се повика телефонскиот број 089-089-089 и да го внесе бројот на корисник. Понатаму според инструкциите на говорниот автомат, брзо и лесно ќе ги добиете потребните информации. Бенефитот за корисниците на оваа услуга е повеќекратен. Во случај кога фактурата за електрична енергија не е пристигната на време, доволно е корисникот да го знае на изиниот износ и бројот на корисник, за да ја плати
плати фактурата во било која банка или пошта. Ако корисникот има случајно заборавено неплатена фактура за електрична енергија, тоа може лесно да го провери преку говорното сандаче без да мора да излезе од дома. Корисниците пак кои одбрале траен налог или друг начин на автоматско плаќање, во секое време ќе можат да проверат дали долгот редовно се сервисира, велат од Ева на Македонија. Манастирски средби викендот се одржа, во Неготино учествува неколку културно-уметнички друштва. По петти пат викендова организација на Националната установа Центар за култура Неготино со подршка на Министерството за култура на Република Македонија се одржа меѓународни манастирски фолклорни средби на градскиот плоштад во Неготино. На истите учествува неколку културно-уметнички друштва, меѓу кои Никола Јонков Апцаров од Скопје, Колод Бојановац Република Србија и Овчарани од Лерин Република Грција. Фолклорот е нешто што не може да се објасни. Тоа е нераскинлив дел од духовноста и традицијата на еден народ. Она што останало од памтивека, денес ние го славиме. Нашиот идентитет, нашата култура. Ората најдобро го отсликуваат целокупниот живот на еден народ. При неговиот развој. Орото е символ на една култура и уметност, односно подвижен музеј на она на љубавото, исконското, непроценливото фолклорно богатство, кој представува идентитет и историја на еден народ. Фолклорот е традиција од нашите предци, која со љубов треба да ја пренесуваме на нашите идни поколенија. Фолклорот е нашето најголемо богатство и треба да го чуваме и негуваме. Со остварувањето на вакви проекти од културата, Центарот за култура, заедно со Министерството за култура на Република Македонија, допринесува за подобро запознавање и пријателство помеѓу народите и разноликоста на културата и обичаите, како на нивните, така и на нашите. Мораме да напомениме дека покре културата од ваквите средби се разменуваат и идеи од економијата, а се развива и туризмот. Неготинци во прекрасните игри и песни на играорците од трите земји уживаа заедно со представници на Министерството за култура, а беше присутен и председателот на Светскиот македонски конгрес Тодор Петров. Традиционално, како и секоја година, така и оваа година во Општина Градско се одржа пролетната културно-фолклорна манифестација Фолклоријада Градско 2013. Покрај домакините културно-уметничкото друштво Стобиот Градско, манифестацијата со свој настав ја збогатија и културно-уметничките друштва од Струга, Росоман и Лозово. Посетителите има можност да уживаат во прекрасните звуци на македонските изворни песни, како и во одличната изведба на играорците. Покровител на оваа манифестација е градоначалникот на Општина Градско Жанета Чушевска. Двајца уметници од Турција своите дела ги представија пред неготинци на самостојни изложби. Двајца турски ликовни уметници Асија Аслан и Лјутвије Боздан викендов пред неготинци се представија со две нивни самостојни ликовни изложби кои беа отворени во Националната установа Центар за култура Ацо Ѓорче во Неготино. Според директорката на центарот Миријана Јованова, целта на ваквите активности е афирмација на културата како и продолжување на соработката помеѓу Република Македонија и Република Турција. Центарот за култура Ацо Ѓорчев Неготино континуирано работи на зачувување на културното наследство и негово облагородување, како и ширење на духовноста на поединецот и општеството со поддршка на актуелната жива култура. Таквата ангажираност на оваа културна институција не само што ја збогатува и надградува нашата културна состојба, туку културните вредности ги подготвува за меѓународна размена. Македонија има респективна традиција во која се наталожени повеќе цивилизациски слоеви, културни, етнички и конфесионални влијанија. Таа според својата генеза и според своите традиции е мултикултурна. Во тој контекст и програмата за работа на Центарот за култура. Република Турција е земја со која не поврзува долгогодишна и богата културна интеракција. Постојат многу несоборливи докази за неоспорното трајно пријателство на Република Турција и Република Македонија. Заеднички проекти правиме од Турција со Македонија, идиме.
сакаме по-добро да биде, да се расте Македонија за културни, уметнички работи и економски работи ќе имаме, ќе дојдеме со бизнисмени. Обштинското основно училиште Димче Ангелов Габерот од Демиркапија го одбележа патрониот празник. Годинава се навршија 70 години од загинувањето на херојот Димче Ангелов Габерот, кој славно загина за денешната слобода во крвава борба за време Народно-ослободителната војна. По тој повод, целокупната програма на денешното славење беше посветена на овој херој. Инаку денешниот патронен празник беше одбележан со представници од работни организации, гости од повеќе места, како и граѓани од Демиркапија, со цел да ја проследат програмата и да му одадат почит на херојот Димче Ангелов Габерот. Прославата започна во холот на училишната зграда со положување на свежо цвеќе на спомен бистата на овој херој, а потоа граѓаните и гостите се упатија по Домот на културата Мирка Гинова. Тука градоначалникот Трајче Димитриев од своје лично име и од името на граѓаните и локалната самоуправа им го честита празникот на учениците и на просветните работници и притоа се осврна за активностите што ги има реализирано општината во областа на развојот на основното образование. Покрај другото, тој рече: денешна свечена програма е уште еден добар повод да го направиме тоа за човекот, кој ги положи своите идеали за мирот и слободата на нашиот народ. Во негова чест и во името на одбележување на уште еден голем јубилеј од патронот на училиштето, 70 години од положувањето на неговиот живот за слобода, е и одржувањето на свечениот дел од прославата. Освен положувањето свежи свечиња на неговата спомен биста, во училиштето како народен херој, искрено му се поклонуваме и го достојуваме со денешниот свечен чин. Воспитно-образовниот процес е најважната алка во развојот на нашите идни генерации. Затоа, Обштината и Локалната самоуправа на градот Демиркапија првенствено приоритетите ги ставаат на образованието и неговиот развој. Особено со реализацијата на голем број проект во периодот од 2009 до 2012 година, но и оние кои што се планирани за понатаму, а кои што подпомогнаа нашето училиште да стане една од најсовремените урбани воспитно-образовни установи во републиката. За денешното славење на патрониот празник и за успесите што ги постигнуваат просветните работници и учениците, пред присутните зборуваше и директорката на училиштето Сребренка Тодорова. Потоа започна реализацијата на културно-уметничката програма. Учениците се представија со хорско пеење, со читање на наградените литературни творби, посветени на славеникот, со народни песни и ора, со рецитали и со модерен балет. Успешно изведената културно-уметничка приредба беше поздравена од долготрајни аплаузи. Голема селска слава ќе се одржи во неготинското село Липа во среда. Традиционално ќе се соберат сите кои потекнуваат од селото, а се очекуваат и многу гости, информира денеска председателот на местната заедница Јован Гелов. Неготинското село Липа на 15. мај, среда, со големо славје, го дочекува летниот Свети Атанаси, празник кој е селска слава и кога овде се собираат сите оние кои потекнуваат од селото. Задоволство се забележува на лицата на многуте иселени од селото кои доаѓаат на селската слава. Така ќе биде и оваа година. Денес председателот на местната заедница Јован Гелов ги покани сите оние кои сакаат да дојдат и да им се придружат на веселбата со жива свирка, гравче и риба. Жителите на Липа, кои од поодамна го напуштиле селото, доаѓаат традиционално на селската слава. Тие велат дека селото постоело и во Римско и во Турско. Манастирчето посветено на Свети Атанаси е изградено од донации. На манастирската ширинка поранешните жители, нивните потомци и гости, со оро и песна го прославуваат празникот секоја година. Тие за момент забораваат на секојдневните грижи и на немаштијата. Од разговорите со луѓето дознаваме дека кај сите постои желбата да се врати животот во селото. Следува и информација од спортот.
МЗТ Скопје е на само чекор до пласман во големото финале во елитното кошаркарско надпреварување, од како втор пат во последните три дена го победија Фен Индустри и со тоа поведоа со 2-0 во серијата подобар до 3. Првата меч топка за финале екипите на Алеш Пипан ќе ја има веќе во вторник на дуелот во Јасмин, кој е закажан за во 19 часот. Слично како и на надпреварот од последното суперлигашко коло, така и сега во првото коло од плейофот, Фен Индустри имаше сили посериозно да се спротистави на актуелниот шампион само едно полувреме. Чековски, Гечевски и Стојановски беа предводници на играта на МЗТ од почетокот на средбата, а добра помош добија и од Ефтим Богоев, кој го стартуваше мечот во отсуство на Никола Оташевич. МЗТ поведе со 7 поени разлика во првата четвртина, но Фени ги имаше Брчков, Соколов и Кемп расположени за игра, па на полувреме се замина со само 1 поен преднос за металците. 48-47. Одлична игра во третиот период на двоецот Дамијан Стојановски и Ѓорги Чековски, кои самите искомбинираа 17 поени за МЗТ. Во првите 5 минути по паузата за полувреме му донесува на домакинот двоцифрена предност, која до крајот на мечот само се зголемуваше, за на крајот МЗТ да слави нова убедлива победа од 101-84. Викендо во Кавадарци се одржа топ 8 турнир во пинг-понг, на кој Станковска Анета го освои првото место, второто Јованова Марија, а Јована Тасевска третото. Во генералниот пласман се уште е прва Марија Јованова од градба Промет со 19 бодови пред Анета Станковска со 18,5. Ќе следува уште еден топ 8 за пионерки во Крива Паланка на 25 мај. Тренерот на градба Промет Блаже Ордановски вели дека за да ја задржи првата позиција, Марија Јованова треба да го освои и следниот топ 8 турнир. Од утре следува стабилизација на времето. Нашата држава ќе биде под влијание на висок воздушен притисок, кој ќе услови стабилно време без врнежи од дожд и пораст на температурите. Утре ќе се задржи претежно сончево со локална облачност и ветровито. Температурата ќе се движи до 26 степен, УВ индексот ќе биде 5. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.